Говор на омраза во Република Северна Македонија, национален контекст, 2018 година, 134 пријавени случаи, 2019 година, 538 случаи се однесуваат на етничка припадност, сексуална ориентација и родов идентитет, политичка припадност и пол и род. Говор на омраза по месеци во 2019 година, јануари, 65 случаи, 40 проценти се однесуваат на говор на омраза поради политичка и етничка припадност. Февруари, 54 проценти од 49 пријави се однесуваат на етничка припадност. Март, зголемен говорот на омраза поради пол и род, политичка припадност и сексуална ориентација. Април, 69 пријави, најголем дел се за време на кампањата за претседателските избори. Мај и јуни, 153 пријави, рекорден број за 2019 година. 41 процент се однесуваат на сексуална ориентација и родов идентитет. Јули и август, 92 пријави, 60 проценти од пријавите се поради сексуална ориентација и родов идентитет и пол и род. Септември до декември, најмногу говор на омраза поради етничка и политичка припадност. Регионално ниво Штип 2019 година. Најмногу говор на омраза поради етничка припадност кон ромското население во општината и на спортските натпревари, сексуална ориентација, за парадата на гордоста и случајот рекет и политичка основа за претседателските избори 2019 година и критики упатени кон локалната власт. Говор на омраза е секој изразување со омраза спрема некој група на луѓе. Начинот на одговарање, начинот на изразување, начинот на однесување со некого. Денеска е тоа цвет на злото. Жртва на говор на омраза може да биде секое лице кое што е припадник на една група. Секој, секој. Секој човек кој што е поразличен. Да, секако дека би пријавил, доколку не би пријавил говор на омраза, би бил соучесник во делото. Сигурно би пријавила ако видам такво нешто. Да, би пријавил говор на омраза и било каква неправда спрема поединци. Говор на омраза е секој начин на изразување кој промовира омраза кон едно или повеќе лица поради нивните лични карактеристики или припадноста кон одредена група или заедница. Тој се користи на база на расна, етничка, религиска или друга група на која им припаѓаат лицата. Генерално настојува да ја осуди или обесчовечи индивидуата или групата и исто така да изрази гнев, омраза, насилство или презир кон нив. Говорот на омраза е кривично дело во Република Северна Македонија. Секој може да биде жртва на говор на омраза на различни основи: раса, етничка припадност, религија, пол и род, сексуална ориентација, ментална или телесна попреченост, семејна или брачна состојба, имотен статус, јазик, државјанство, социјално потекло, образование, политичка припадност, личен и општествен статус, возраст и многу други. Говорот на омраза може да се изрази преку директен говор, но и преку испишување на навредливи симболи, графити, цртежи, делење на летоци со содржина која поттикнува омраза по било кој основ. Тоа е присутен насекаде. На телевизија, во пишаните медиуми, радио, интернет порталите, социјалните мрежи, во политичките говори, на јавните собири како митинзи и протести, во училиштата, на спортските натпревари. Пријави говор на омраза на govornaomraza.mk.